Кланям. Добър ден, деца! Добър ден, дедо Велко. Каде бързате, кай трябва да отидете денеска? Будемо на патроният празник на нашето училище. Денес е голем ден. Нашето училище празнува. Слави 100 години от неговото покаяние. И аз съм тръгна там, и аз би сакал да присъствам на тази свеченост. Айде заедно. Айде.
Дедо Велко, и ти имаш учено во нашето училиште, нели? Не само јас, него и моите родители, вашите дедовци, баби и стотици генерации учеле во ова убаво училиште кое е старо 100 години. Добар ден. Кој сака да научи да пишува и да чита, треба да оди на училиште секој ден и да ги извршува задачите што ќе ги кажам јас. А дали е тешко тоа читање и пишување? Дечиња мои мили, уште нашите стари умееле со длето во камен да вречат лик на животно или на птица. А зарем некој од вас не го може тоа? Кој може од дрво да изделка риба, или орел, или крава со рогови? Јас, учителе. Што можеш ти, Јакове? Јаков се викаше, нели? Знам од корен да изделкам ламија. Кога ти одговораш, треба да станеш. А ако знаеш да изделкаш ламија, зарем не е полесно да вречеш некој знак, како крст, цвет или житен клас? И, седи, Јакове. Денес ќе учиме да пишуваме едни знаци, но нема да длабиме во камен со длето. Туку ќе земеме едно перо. Перото може да биде од петел или од кокошка. Сега ќе земеме едно ноже и ќе го пресечеме перото во два накосо и ќе го зацепиме вака по средината. А сега што ни треба? Ни треба калениче. Во каленичето ќе истолчиме боја од цвет и ќе добиеме сок, течност, нели? Или пак ќе растопиме саѓи. А сега ќе го земеме првото перото, ќе го натопиме и ќе пишуваме на мека кожа. А за тоа ќе продолжиме утре. За денес доста е. Сега ќе се договориме што ќе пишуваме. Знаци, учителе. Не знаци, туку букви, учителе. Како се викаш ти? Марко, учителе. Чии си? Од кое село си? Од Грчани, учителе. Јаков си рече знаци, а Марко си рече букви. И двајцата си кажаа добро. А сега да ги повториме знаците од азбуката. Азбука. А сега повторувајте по мене. Аз, буки, виеди, глагол, добро, ест. Дали некој знае како се вика оваа азбука? Глаголица. Оваа азбука се вика глаголица. Точно така. Оваа азбука ја создал мојот покојен учител Кирил, а јас, во негова чест, за вие денес да знаете да пишувате и да читате, ја преработев и ја нареков азбука кирилица. А сега да повториме неколку знаци од азбуката. А, Б, В, Г, Д. Доста е за денес. Ќе продолжиме утре. Довидување. Значи, браво за дечињата, се гледа дека биле добри ученици, биле внимателни на часовите и ние го празнуваме овој празник во нашето време со музика, со игра, не како денешната модерна, него нашата беше она народната, драчевската.
Дедо Велко, може ли малку да ни раскажеш како било порано во нашето училиште? Да, многу ме интересира. Иако татко ми и дедо ми често пати ми раскажувале. Епа, дечиња мои, нажалост, тогаш, в тоа време, наши учениците не можеле да учат на својот мајчин македонски јазик, морале периодично, мали периоди да учат на српски и бугарски јазик. Добар дан, децо. Добар дан. Данас имамо сат из српскog језика. Отворите свеске и напишите. Деца сваког јутра со осмехом одлазе у школу. Хајде ти, Недо, кажи нам у ком падеже е реч у школу? Номинатив, учителю. Браво, Недо. А сада ти, Марковиќу, кажи нам у ком падеже е реч у школу? Зашто ќутиш? Да не те боли зуб случајно? Или чавке су ти испили памет? Зашто не говориш? Реци нешто. Слабо разбирам српски, учителю, не ги знам убаво зборовите. А не разумеш свој матерни језик? Не, учителю, не разбирам. Мајка ми Марија е драчанка, и по мајка, и по тата. Таа му учи на нашиот мајчин јазик, македонски, затоа не ме разбира. А ти шта знаш, Марковиќу? Дедо ми и чичковците ми учи еден куп убави песни. Сакате да ви отпеам една, да видите дека не се срамам. И кој учеш нам песмо твојате? Неку комицко или неку женско песмо? Се крти ноќта црна, се рути и карпа в мрак, и петли в село пеат, и зората се зори. Над карпа в крв се мие, и темнината пие. Силно светнал ден. Доста. Кака е то песмо? Какав е тој језик? Ова е песна од Кочо Рацин учител. Тој е голем поет. Тој пишувал за маките на македонскиот народ. Тој е мој идол, наш идол. И ние еден ден ќе се ослободиме од непријателот, како што пишувал Рацин. Смесна подрапот на директор Марковиќу. Така е. Значи, она што преска го зборував, што се морало да се учи на српски и бугарски јазик, во далечната 1944 година училишното звонче се огласило и тогаш се отпочна да се учи на мајчин македонски јазик.
Дедо Велко, може ли да ни кажеш што најмногу ти остави впечаток додека учеше во ова училиште? Ние во тоа време го прославувавме 29 ноември, денот на Републиката. На тој свечен ден младите пионири се примава во пионирската организација. Тоа беше голема чест, ама и голема и одговорност. Затоа што младите пионери беа градители на нашето општество. А со нивното понашање, значи другарството, честност и правичност. Добар ден, другари пионери! Денес е свечен ден за вас. Денес ќе ја давате свечената пионерска заклетва и ќе станете членови на Сојузот на пионери. Повторувајте по нас. Денес кога станувам пионер. Денес кога станувам пионер. Давам чесен пионерски збор. Давам чесен пионерски збор. Дека вредно ќе учам и работам. Дека вредно ќе учам и работам. Ќе ги почитувам родителите и постарите. Ќе ги почитувам родителите и постарите. И ќе бидам искрен и верен другар. И ќе бидам искрен и верен другар. Кој го држи дадениот збор. Кој го држи дадениот збор. Нека ви е честито. Другари пионери, од денес станавте членови на училишната задруга Млад задругар. Сега ќе ви ги покажеме парцелите за кои ќе бидете одговорни цела година. Другари пионери, тргнете по мене. Другите тргнете по мене. Вашата парцела е пред оранџеријата. Соберете ги листовите и однесете ги позади салата. Вашата парцела е кај овоштарникот. Испрскајте ги овошките и ископајте околу дезијата. А сега на работа на труд. Дворот е сега уреден и чист. Овошките се искроени, а градината е средена. Директорот Мирко и сите наставници ќе бидат многу задоволни, особено учителот Миле. Затоа нашето училиште е прво во Македонија и второ во Југославија по убавина. Да живее нашето училиште! Да живее! Браво за дечињата и го кажава дека во тоа време постоеше задруга. Тогаш беше директор Мирко Србиновски, а морам овој момент да го кажам и тоа дека јас тогаш бев прво одделение и учителка ми беше неговата сопруга Вера Србиновска и сакам да им кажам на дечињата дека цел живот ќе ја памтат првата учителка. Сега да кажам нешто за другата. Тоа беше навистина еден белег кој цела Југославија се дивеше на нашата работа. Имаме зоолошка градина, имаме овоштарник кој беше познат во целата Југославија. И сите ученици го одржувавме таа убавина. Ја морам и да напоменам дека
над школото што е како се расшумената, тоа ние све го садевме. Бевме толку ангажирани, толку задоволни и среќни што тоа се да го правиме. Учениците во тоа време беа среќни што сето тоа го работеа. А најсреќни беше кога ќе видат дворот како беше убав, расцветен. А морам и тоа да го кажам дека во таа бивша Југославија тоа училиште беше прогласувано за најуспешно училиште во цела Југославија. право за дечињата, него јас тука цело време зборувам, а ја би сакал да ми се објасни сега како е во училиштето. Дедо Велко, сега се е поинаку.
Сега живееме во ново, модерно време. Време кое носи нови предизвици, а набрзо ќе имаме и нова училишна зграда. И Нижо музичко училиште. Се надевам. Климент и Климентина се 10 годишни деца кои живеат во непознато место на нашата планета во не толку далечната 2034 година. Тие секој ден патуваат во некој интересно место во минатото. Климентина, а каде ќе патуваме денес? Чекај да го дочитам од лектирата па ќе се договориме. Ама Климентина, па ти цел ден читаш, направи малку пауза. А ти пак цел ден слушаш музика и играш игри на таблетот. Ки си ги расипеш и очите и ушите. Дебре, Климентина, и ти како мама и тато, па досадно ми е. Добро, ајде. Дојди да се договориме каде ќе патуваме. Јас би сакал да патуваме до некој училиште кој не сме биле до сега. Ајде да погледнеме во твојот таблет, да видиме што ќе ни предложи тој. Аха, еве, основно училиште Свети Климент Охридски. Каде се наоѓа тоа? Тоа се наоѓа во село Драчево, ама повеќе ќе да знаеме кога ќе дојдеме таму. Климент и Климентина одлучија да патуваат до основното училиште Свети Климент Охридски. Ајде да видиме што ќе се случи таму. Здраво, другарчиња! Здраво, кој сте вие? Ние сме од иднината. Не кажувај, ние сме од едно непознато место и тоа не е толку важно. Кажете ни нешто за ова училиште. Ова е најубавото училиште, Свети Климент Охридски. Училиштето се вика како мене. Да, тоа го носи името на нашиот просветител, Климент Охридски, ученик на светите браќа Кирил и Методи, заслужен за нашата азбука, кирилица. Нашето училиште е многу старо, но на југо. Замислете, постои цели 100 години. Во него за прв пат почнал да се учи во далечната 1924 година. Но иако е толку старо, учениците ни се модерно опремени со компјутери, смарт табли и телевизори. Имаме и еко училишно кино. Учениците водат велосипед и произведуваат струја која користат за да гледаат филм. А дворот ни е прекрасен со наубавите цвеќиња. Навистина изгледа прекрасно. Леле, велите цели 100 години постои училиштево. Толку е старо, а толку убаво. Да, 100 години! Еден век посветено знање и успех. Ова училиште има душа. Ова училиште навистина диша. А што е ова? Тоа е нашето ново училиште кое се уште се гради. Се надиваме дека ќе биде брзо изградено и ние да учиме во него. Секако, вие заслужувате да имате ново училиште што сте спеале 100 години да го зачувате ова. Неле, Климентина, времето ни измина, мора да се вратиме. Леле, навистина колку брзо помина, а многу беше забавно. Другарчиња, ви благодариме за прекрасното дружење. Се надеваме дека ќе се видиме повторно кога ќе ви биде изградено новото училиште. Чао! Климент и Климентина се доволно се вратија во својот дом во непознатото место во не толку далечната 2034 година. Знаеш, Климентина, малку фалеш да ми ја откриам иднината. Да, знам. Сакаше да им кажа дека навистина набрзо ќе им биде изградено новото училиште. Па да, види колку убаво изгледа. А јас пак сакам да им кажам дека и оние што го напуштија своето родно место и заминаа во тугина и тие ќе се вратат и ќе учат во новото училиште.
па и нивните деца, внуци, правнуци. Сега гледам дека е навистина се поинаку него во нашето време. Тона, чекај. Кој те бара, Димитар? Тоа се дел од нашите поранешни соученици кои никогаш учеле тука. Меѓутоа живот си ја ги однел во некои други земји широм светот. Ајде да погледнеме зошто тие го сакаат Климент. Во Основното училиште Свети Климент Охридски завршив пред 10 години. Стекнав долгогодишни пријателства, но и бидејќи со помош на безрезервната поддршка од наставниците ми се разви љубовта кон знаењето. За мене Климент представува една огромна инспирација и една огромна поддршка. Ова училиште е познато по својата посветеност кон квалитетното образование и одличниот наставен кадар. За мене да се биде ученик на Климент Охридски Драчево представува гордост поради тоа што едноставно е мое. Училиштето Свети Климент Охридски е прекрасно училиште, бидејќи има прекрасни наставнички и таму се стекнуваат прекрасни другари. Ништо немаше да биде возможно без поддршката од наставниците во нашето училиште. Секое знаење кое ќе го научите во ученичките клупи, ќе дојде време да го примените. Здраво сите, јас сум Борин Георгиевски. Јас сум Ирина. Михаела. Петар Белковски. Јас сум Ангела Здравковска. Алио Иванчов. Отко Леков. Марија Ристовски. Јас сум Александра Стојановска. Поранешна ученичка на Основното училиште Свети Климент Охридски, а денес магистрантка на Филозофскиот факултет на Универзитетот во Марибор. Ги завршувам магистерските студии по финансиска математика во Љубљана. Студии на Факултетот за ветеринарна медицина во Љубљана. Студент по математика на Универзитетот на Приморска во Словенија. Студент трета година на Академијата за уметности во Нови Сад за одделот на инструмент факулт. Имам 21 година и имам учено средно во Америка. Јас сум моментално во Грција, каде што студирам на Американскиот факултет во Солун. Јас во училиштето Свети Климент Охридски учев до 5 одделение, каде што потоа се преселив во Гетеборг, Шведска. Факултет завршив во Бугарија, бизнес администрација. Сега во моментот веќе се занимавам со администрација и менеџирање на комплекси ресторанти во Аляска. Голем поздрав на сите. На сите ученици кои што учат во Свети Климент би сакала да им посакам да бидат многу вредни, упорни, многу да читаат, многу да пишуваат, бидејќи знаењето е оно кое што ги отвара сите порти во животот. На сегашните ученици во Климент би им посакал неколку работи. Многу успех, многу амбиции, да продолжат да учат редовно и да ги слушаат наставниците по сите предмети. Благодарност за сите мои наставници и сите кои што го одржуваат училиштето во живот, нека ни е за уште многу години. Една од најубавите мемории ми е празнувањето на 90 годишнината од нашето училиште. А еве сега се празнува и 100 годишнина. Вечно да го ставиме патронатот и да слушаме за успесите на нашето училиште. Многу сум благодарна на сите наставници кои што ме направиле тоа што сум и кои што ме инспирирали јас да станам наставничка исто како нив. Ви посакувам секое добро. Се е возможно ако доволно верувате, затоа продолжите да сонувате и секогаш да целите кон повеќе. Поради тоа ви благодарам од се срце и среќен јубилеј. Колку и да се менуваат времењата, сепак има нешто што никогаш не се менува. А што е тоа? Јас мислам дека знам. Тоа се нашите учители. Колку и да се менуваат времењата, училиште без учители никогаш нема да постои. Треба да им бидеме благодарни за знаењето кои ни го даваат, бидејќи поради нив, ние утре ќе пораснеме во прекрасни личности.
Добар ден и добро ни дојдовте на овој убав и значаен ден. Денес прославуваме 100 години од нашето постоење и 80 години од како во нашето училиште наставата се изведува на мајчин македонски јазик. Се надеваме дека нашите другарчиња успеа накратко да ви го прикажат животот на нашето училиште. А сега, на сцената ја поканувам директорката на нашето училиште, Елена Симоновска, да ви се обрати. Почитуван градоначалник на општина Кисела Вода, господин Орце Георгиевски, почитуван сопредседател на Совет на општина Кисела Вода, господја Светлана Коларич, почитувани советници при Советот на општина Кисела Вода, почитувани родители, старатели, драги колеги, вработени во нашето училиште, поранешни колеги, наши соработници, почитувани ученици, гости и сите присутни. Добре дојдовте на нашата прослава по повод 100 години постоење на основното општинско училиште Свети Климент Охридски и 80 години настава на македонски јазик. Денес за нас е голем ден. Денес со овој наш времеплов кој наврати низ годините наназад, но потоа ни ја прикажа сегашноста, а за кратко време ќе ја заокружиме целата приказна и ќе продолжиме понатаму, зачекорувајќи во иднината. Со изградбата на новата училишна зграда покажавме дека сме достојни да бидеме дел од приказната за 100 годишнината од постоењето на нашето училиште. Да се биде дел од оваа приказна е чест, привилегија и задоволство. Да се биде ученик, а потоа и вработен во Климент Охридски е чиста емоција, љубов. Препознатливи сме посекогаш квалитетниот наставен кадар и успешни и реализирани генерации зад нас. Ќе бидам нескромна и ќе кажам дека сме најдобри меѓу најдобрите. А за тоа сведочат голем број и на награди и признанија на наши ученици во Македонија и пошироко. Нашето училиште зрачи со посебна енергија и топлина каква што нема никаде на светот. Нека не е среќна 100 годишнината од постоењето, да бидеме здрави и живи и да дочекаме уште многу убави моменти и поводи за славење. Ви благодарам. Го поканувам и градоначалникот на нашата општина Кисела Вода, господин Орце Георгиевски, да ве поздрави. Почитувана директорка, почитувани професори, советници во Советот на општина Кисела Вода, администрација, драги родители и најдраги дечиња. Навистина денеска, како што кажа и директорката, јас сум еден од луѓето на кое што ово училиште ми представува директна емоција, затоа што во ово училиште и јас го почнав моето образование како забаваче, така да имам и многу драги пријатели со кои што и ден денеска комуницираме и соработуваме. И емотивно ме врзува како и сите вас останатите во училиште лично мене, кое што впрочем е и символ не само за нашата општина и училиште со кое што се гордееме, туку и на цел град Скопје, земајќи во предвид дека е и најстарото училиште во градот, но и едно од најстарите училишта на ниво на Република Македонија. Сакам да ви честитам за цела, особено на наставно-научниот кадар, за цела ваша ангажираност, за тоа што не само 4 години, туку години наназад сите овие изминати децении зад нас, градите успешни генерации и ги образувате децата, создавајќи генерации со кои што сите ние се гордееме, во која што генерација и јас се сметам, но и многу мои соработници. Се ви должиме вас и за вашата пожртвуваност и посветеност и за безбројните часови кои што ги поминувате, обрнувајќи внимание на секој едно дете овде.
До дечињата сакам да апелирам да се ги слушаат своите наставници, затоа што наставниците се вторите родители и оние кои што во текот на животот преовладуваат кај секој еден човек со нивните мудри совети и искуства што ги споделуваат со секој еден од вас, да верувате во она што го правите и Драчево, село Драчево и Климент Охридски да родат уште многу успешни деца со кои што ќе се гордееме не само ние како општина, туку ќе се гордее и градот, а и државата. Сметавме како тим, како раководство дека најдобар начин да една 100 годишница, еден ваков јубилеј го одбележиме, најубав подарок за ова училиште кој што е символ на градот и символ на државата е токму изградбата на нова училишна зграда. Сакам да се заблагодарам на директорката и на цел нејзин тим за цела логистичка поддршка изминатиот период и се надевам дека за многу скоро од денес новите јубилеи ќе ги славиме во нова училишна зграда, непосредно до ова училиште. А за она што многумина се обидоа да го изминатиот период да го споменат и да се потрудат со одредени шпекулации, тврдејќи дека старата училишна зграда ќе се рушела. Сакам да кажам дека никој во Драчево не е поголем драчевец и од мене и јас сум емотивно врзан за старата зграда и сметам дека најдобро е за цело Драчево да еден таков значаен објект во иднина откако го отвориме новото училиште, го претвориме во музеј овде во село Драчево со кој што сите ќе се гордееме. Да сте ми живи и здрави, уште еднаш честитки за се што правите и секогаш ќе имате поддршката од локалната самоуправа. Ви благодарам. Повторно ја покануваме директорката на нашето училиште, овој пат да додели благодарници на луѓето кои дале свој принос во училиштето, нашите соработници. По повод 100 годишнина од постоењето на Основното општинско училиште Свети Климент Охридски, село Драчево, доделува благодарница на Орце Георгиевски, градоначалник на општина Кисела Вода, за безрезервната поддршка на работата во училиштето. Весна Јаневска, министр за образование, за безрезервната поддршка на работата на училиштето. Зоран Ибровски, општински просветен инспектор. Гоце Јанкуловски, инспектор во Државен просветен инспекторат. Мери Галевска, консултант за јавни набавки, за големата поддршка и помош во работата на училиштето. Здраво на сите! Од моје лично име сакам да го честитам патрониот празник на училиштето Климент Охридски. Благодарам за ова признание, благодарница, кој што ми е многу драга. Сакам да истакнам дека тука сум трети или четврти пат во ова училиште, секогаш кога ќе дојдам е со многу голема топлина, со многу голема емоција околу мене, од дечињата и од страна на целиот наставен кадар. Сакам да се заблагодарам на општина Кисела Вода, кој што ми овозможи да бидам дел од споведувањето на јавната набавка за изградба на ново училиште кој ќе биде склоп во ова училиште. Сакам да се заблагодарам на градоначалникот Орце Георгиевски, на владата на Република Македонија кој што овозможија, кој што издвоија буџет да се спроведе такво ново училиште, децата да имаат подобри услови, со цел да се подобри наставно образовниот процес во истото.
Директор, ќе благодарам и на вас кои што ми овозможивте исто така да го спроведеме и вториот малце поголем проект за училиште, кој што во теке веќе склучен договор и спроведување на работите, тоа е санација и адаптација на спортската сала која што е во склоп на училиштето и за 20 дена спортската сала ќе биде адаптирана за сите дечиња кои што спортуваат спорт, а сите ние знаеме дека децата кои што спортуваат се и здрави дечиња. Уште еднаш благодарам, ова благодарница ми е стварно посебно драга, а за мене ќе биде поттик како консултант за јавни набавки секогаш на транспарентен начин да се спроведат сите јавни набавки кои што вие како училиште ќе ги имате. Благодарам уште еднаш. Ирена Борисовска, советник во Биро за развој на образованието. Тони Петров, соработник, програмер. Саша Петковски, соработник за техничка поддршка, за големата поддршка и помош во работата на училиштето. И плакета за Маркети Вајота. Имаме благодарници за наши соработници за голем придонес и помош во подготовките на прославата по повод 100 години постоење од нашето училиште. Велко Тудевски, вака ќе ги прочитам јас сега, бидејќи се многу за 100 годишнина. Ќе ги кажам колешките кои што ги имаат благодарниците во рака и веднаш после прославата може да се обратите кај одговорните колеги. Сега ќе читам ќе се обратите кај колешката Елена Петрушевска, педагогот, и Виолета Трпевска, Велко Тодевски, Јованче Божиновски, Титан цементарница Усија АД Скопје, местна заедница на село Драчево, Културно-уметничко друштво Китка, Александар Ацевски, Китка Плант Фарм, ВИП Кетеринг, Анфил, Димитрија Кечовски, Орден Неделковски, Александар Велков, Игор Ивановски, Игор Илиевски, Цвеќарница Цецен, Даме Коларовски, Александар Петков, Бојан Петрушевски, Дејан Марковски, Кирил Бошковски и Дигит М. Студио. Потоа, кај колешката Радмила Стефановска и Ивана Јаневска, психологот, ќе се обратат училишен одбор на Основно општинско училиште Свети Климент Охридски, Совет на родители на Општинско основно училиште Свети Климент Охридски, Сектор за образование, предучилишно воспитание, спорт и култура при Општина Кисела Вода, Одделение за сметководство и плаќање при сектор на финансиски прашања во Општина Кисела Вода, Тони Илиев и Валентина Цветковска. Постхумно се доделуваат благодарници на поранешни директори Чедомир Кралевски, Миле Акимовски, Милан Миланов, Ламбе Несторовски и Мирко Србиновски. Поранешните директори во нашето училиште ќе се обратат кај Билјана Илиева, Јулијана Костовска, Миланка Петрова, Владо Велковски, Елизабета Јаневска, Јаворка Пасковска, Анета Георгиева, Татјана Карамфиловска, Татјана Бурник,
и Валентина Трајковска. Имаме благодарници за наши поранешни вработени, кои што се во пензија или пак се во друго училиште. Тие ќе се обратат кај Наташа Стардилова, кај Јасмина Лакинска и кај Билјана Петрушевска. Олгица Дренковска, Аца Трајановска, Невена Весковска, Елица Блажевска, Олга Ацевска, тоа е мојата прва наставничка, Елица Илиоска, Бранка Стефановска, Розица Трајковска, Снежана Зафировска, Гордана Трајановска, Марија Таковска, Иван Ѓордиевски, Зоран Божиновски, Александра Митровска, Водичка Станоевска, Вангелија Стевкова, Надежда Димовска Бошковска, Злата Анчевска, Ленче Манева, Нада Цветановска, Билјана Несторовска, Константин Василевски, Анета Јумбрукова Алексова, Александра Бошковска Спасовска, Билјана Анушев, Снежана Проковиќ, Магдалена Кузмановска, Ленче Стевковска, Мирјана Николовска, Мирјана Ѓордиевска и Ирена Рикаловска. И благодарам. Десет децении е долг временски период за работата на училиштето. Од тука излегле многу успешни генерации, многу ученици кои дале значаен придонес во професијата која подоцна е одбрале. Нашето училиште е ризница на кадри од сите области. Истакната личности од Рачево, кои учеле во нашето училиште се Миле Коларовски, амбасадор на македонската музика, истакнат изведувач на кавала и гајда, еден од основно положниците на државниот ансамбл Танец. Атанас Коларовски, танчар и кореограф во танец, творец на сценските постановки Драчевка и Калајчиско. Кирил Тодевски, дипломиран етномузиколог. Професор Велко Тодевски, професор по контрабас, основач на професор Борис Коларовски, професор по музичко образование и директор на државниот ансамбл Танец. Професор доктор Благица Петковска, професорка на педагошкиот факултет. Професор доктор Гоце Коларовски, композитор и диригент. Професор доктор Јане Ацевски, професор и декан на Шумарскиот факултет. Професор доктор Весна Димитриевска Ристовска, професорка на Финки. Доктор Диме Велковски, доктор по ветеринарна медицина. Јорданчо Петковски, режисер и продуцент. Тука би ги споменали личностите од медиумите. Даме Коларовски, професор и музичар, Анета Трпевска, новинар и водител на Радио Скопје, Катерина Стојановска-Десковска, новинар и водител на Македонската радиотелевизија и Виолета Совкаровска, новинар по Македонската радиотелевизија. Многу од нашите поранешни ученици сега се успешни економисти, правници, доктори по медицина, стоматолози, поликолози, новинари, инженери, архитекти, програмери, режисери, професори, педагози, спортисти. Се гордееме со нив. Сакам да упатам посебна благодарност и до Орде Неделковски, наш поранешен ученик кој даде свој придонес за реализација на овој патронат. Тој даде свој придонес за реализација на овој патронат и ни помогна со озвучувањето. А сега едно мало изненадување од колективот за вас. Наставниците сакаат да ве поздрават и да ви упатат порака преку песната "Посебен ден".
А нам ни останува само едно да ви кажеме. Довидување до следното видување. Слободно, кој сака може